Ученикот Николче Мојсовски од Основното училиште „Манчо Матак“ од Кривогаштани го освои првото место на општинскиот натпревар „Млади библиотекари“, кој се одржа во Градската библиотека „Борка Талески“, и тој утре ќе учествува на републичкиот натпревар во Велес. Тој на прашалникот, кој се состоел од 20 прашања, одговорил најточно, со што како најдобар натпреварувач ќе го претставува регионов на републичкиот натпревар, кој традиционално го организира Библиотекарското здружение на Македонија, а кој годинава ќе се одржи во локалната библиотека „Гоце Делчев“ во Велес. Натпреварот се одржа на 13-ти овој месец. На него учествуваа 13 ученици од повеќе основни училишта од Прилеп и околината. Победник на натпреварот е Николче Мојсовски од девето одделение, Основно училиште „Манчо Матак“, Кривогаштани. Значи, овој ученик ќе ја претставува Градската библиотека, односно Прилеп, на републичкото натпреварување на најдобар млад библиотекар, кој ќе се одржи во Велес на 24.10. Со овие натпревари се популаризира книгата, а кај младите се поттикнува и афинитетот кон библиотекарската професија. Републичкиот натпревар „Млади библиотекари“ има за цел да го поттикнува читањето кај најмладата популација и да развива навики за користење на библиотеките како културно-образовни и информативни институции.